Од септември ќе има учебници за сите ученици, вети новата министерка за образование и наука Весна Јаневска, која уште на почетокот на својот мандат има оптимистички став и вети бројни реформи во образованието. Воведување на нов електронски дневник, подолга целодневна настава, градинките под одговорност на Министерството за образование, промени во концепцијата на поранешната министерка Мила Царовска и уште многу други ветувања. Од вчера, од првиот ден, од кога сум влезена во Министерството, бараме начини на кој начин да ја подобриме, измениме, доградиме концепцијата и денес ќе одам да се сретнам со директорот за бирото, на Бирото за образование, за да се договориме за деталите. Јаневска рече дека оваа година ќе биде преодна за наставните предмети и програми, а ветувањето околу концепцијата ќе ги исполни од наредната 2025-2026 година. Најави повисоки плати за наставниците и исплаќање на застанатите средства за учениците, но вели дека за исполнување на сите овие ветувања потребно е повеќе време. Јас молам, јас и пред да станам министер Велев, молам за трпение, се ќе биде и се ќе биде направено, но знаете како во два дена не може. Министерството за образование и наука со години наназад се соочува со проблеми. Доцнење на учебниците според новата концепција за основно образование. Бројни пропусти и грешки во дел од новите учебници. Немање зграда за студентите на финки ни за други проблеми. Останува прашањето дали министерката ќе успее да ги реши проблемите да ги исполни ветувањата.